По една година одлагање, реконструкција на Домот на културата во Проби Штип ќе има. Нарушената статика и парите за санирање на проблемот во висина од 158.000 евра ќе ги обезбеди општината. Деблокиран и е продолжен со реализација европскиот ИПА проект за реконструкција на Дом на култура, со сопствено учество за санација на нарушената статика на објектот во вредност од 2,5 милиони денари. Освен пари за реконструкција, општината ќе обезбеди и дополнителни средства за внатрешно уредување на просториите, пошто општинската администрација ќе биде сместена во овој објект. Освен реконструкција на општинската зграда, Проби Штип со европски пари ќе реализира уште еден голем проект кој е во соработка со Универзитетот Гоце Делчев и прекогранични партнери од Грција и Кипар. Добиен е ИПА проект во вредност од 17 милиони денари за биоотпад. Со реализација на овој проект, општината ќе добие две големи компостари за биоотпад, кои ќе бидат поставени во централното градско подрачје и населбата Калниште. Овој проект е прв во државата, бидејќи се однесува на преработка на остатоци на храна од домаќинства и угостителски објекти во органско ѓубриво. Семејствата и угостителите кои ќе се вклучат во овој проект ќе имаат можност за плаќање на помали сметки за ѓубре, односно ќе плаќаат по принципот секој плаќа колку што фрла на годишно ниво. Предвидено е во Проби Штип да се преработуваат 120 тони биоотпад.